Dobro večer, dragi prijatelji. I večera повторно ќе зборувам, но ќе зборувам на тема пандемија, но од друга гледна точка. Да не се лажеме, гледам многу мои колеги, многу медиуми, како предвидуваат, како наведираат, ако се поднасмеат. Но висинската работа на пандемијата е предизвикување глад. Точно дека ќе однесе многу жртви. Зашто предизвикување глад? Не случајно, ако добро следите, зборам за новинариве, Бил Гейтс најавуваше и создавање на вештачко месо, што нормално не може да замени природното, но малкумина од вас знаат дека Бил Гейтс е најголем земјопоседник во САД. Што значи тоа? Дека еднината кој ќе владе со светот е во храната. Од овие причини, Вашингтон Пост ги предупредува властите на САД да внимават и со санкции со се и вели со прости зборови: еден ден Америка ќе проси корка леп од Русија. Значи ќе моли за парче или лепили за корка леп од Русија. Тоа е вистина. И тука, не знам колку од вас знаат, значи прво што направи актуелен, председател на Руската Федерација Владимир Путин, кој дојде со декрет 1999 на Елцин, на власт, потоа ја формираше единствена Русија и за следната година, 2000 дојде изванично како председател на Руската Федерација. Што направи тоа? Освен што го врати прво клуб, парите кон Парискиот клуб, кон ММФ, ој нареди на неговиот министар за аграр, значи за земјоделие, да го развие аграрот. До тогаш, значи, Русија беше земја увозник на храна. Самиот податок што го изнесува Вашингтон Пост дека Русија од 2000 година, значи од кога е дојден Владимир Путин на власт во Русија, до 2018 16 пати го зголемила извозот на храна. Што зборува тоа? Дека Русија стана најголема житница во светот. Извезува пшеница. Најма пшеница се доаѓа левот. Не само тоа. Русија е со капацитет голем и со газ, секој што знае, има големи резерви. Од тие причини исто така, значи председател на Руската Федерација нареди да се изградат пластеници. Така да, кој ќе се земе во предвид дека гасот е бесплатен, мислам го имаат, они не го купуваат. Русија во секој време има све зеленчуви, домати, краставици и така натаму. Сето ова зборува дека Русија се помалку зависи од извозот на нафта и газ. Значи, некојаш они беа околу 80 или 70%, рече за збор, ориентирани кон извозот на природните ресурси, но во последно време тој процент е намален само на 30%, значи рускиот буџет е планиран само на 30%, а нафтата е планирана на $15 само. А знаеме се дека е зголемена, значи сепак доаѓа и големи девизни резерви кај нив таму. Но една друга работа Русија направи, што многу малку очекува, она забрани извоз на злато. Освен што забрани извоз на светја, а знаеме дека поседува доста златни рудници и дијаманти, она заедно со Кина купуваа на светскиот пазар сето слободно злато. И еден од руските аналитичари зборува, што е вистина и така, дека САД се пред голем економски колапс. Коронавирусот ќе се удри од глава како бумеранг, бидејќи ќе дојде до големи немири
глад, економски колапс, а доларот ќе замине во историјата. И се предвидува дека ќе има два валута, значи златото ќе се врати повторно на светската политичка сцена, а тоа значи дека се претпоставува, мислам така предвидуваат и другите аналитичари, дека ќе има два валутна борда, еден западен и источен, кај што ќе се Русија и Кина, и златото ќе се врати повторно на глобалната политичка сцена кој единствено вреднување. Значи нема више издавање валути без златно покритие. Тие причини Русија и Кина купуваа сето слободно месечно злато што беше на светскиот пазар. Освен тоа кажав дека Русија има и големи рудници. И не случајно Русија влезе и ја заштити Венецуела заедно со Кина, бидејќи Венецуела, освен што е меѓу втора или трета, нема да рече збор, по резерви нафта, она има големи резерви, мислам дека е седма по резерви на злато. Значи ништо не е случајно да се разбереме. Значи днината на светската економија лежи токму во производството на храна. Ово треба да го искористи Македонија, посебно па и Србија, а особено Македонија, бидејќи аграрот е тука запоставен, а Македонија е земја која токму аграрот и земјоделецот може да ги излечи. Зошто? Доаѓа време кога храната ќе биде најскапа и најбарана. Особено здравата храна, не зборувам затоа и у Русија забрането, како се викаше храна, ќе простите сега. Значи, се бара природна храна. Значи, еве ја потекнам од Кочани, мислам мајка ма само татко ми реше, тоа не е малку битно. И работе во една таква фирма, кој што Кочанско поле, во еден период. Добро знам дека Кочани има можност за 2 жетви, значи тој крај, годишно. Значи, владата, било кој да е на власт, треба да се сврти најмногу кон земјоделие и кон производство на храна. Значи, тоа ќе биде најбарана работа, многу брзо. Тоа што се однесува до храната и до колапсот што доаѓа. Не случајно, кој што ви кажав, Бил Гейтс е најголем земјопоседник во Америка и купува секое слободно земјиште. Бидејќи преку храната сака да владее со сад и на остане некои држави. Ви, ако е добро погледнете аграрот, например, во Германија, Франција, само е слаб. Шпанија и Франција повеќе се ориентирани кон виното. Значи, оно што е добро познава историјата, знае дека Македонија, зборам заедничка Македонија, е скоро ранеше Турција во Османското царство. Беше најголема житница и извозна храна од тука. Да се разбереме, Првата светска војна, Балканските војни се водеа токму на територијата на Македонија и Македонија ги ранеше сите 3 војски, и бугарската, и српската, и грчката. Значи, треба да се сврти кон храната. Што се однесува до вакцините, таа војна мора да престане. Западот страв ги е да ја прекинат. Не е тоа пандемија, тоа е вирус, бактерија, не е вирус, потоа што е бактерија, која создава згрушување на крвта, значи предизвикува тромбоза, васкуларни проблеми и така натаму. А кај нив се голема страв да ја запрат поради социјалните немири, гладот и економскиот колапс. Во сад над 1/3 се веќе не вработени, а беа само 8, а Трамп ги сведе на 4%. Значи се тоа ќе предизвика големи револуции во целиот свет. Или која не препорачува на владата да продолжи со пописот, бидејќи ќе дојде до големи немири и може да предизвика граѓанска војна, токму пописот. Тоа е мој совет, ви како сакате, тоа е ваш проблем. Инаку, многу пати кажав, и сега ќе повторно, никогаш не сум ја критикувал владата зашто нема вакцини. И подобро што ги нема, сега. Ако не може да се набави руска вакцина, не треба ни една друга да се набавува. Еве, погледнете ја соседна Србија. Втора е по вакцинирано население по сад. А има зголемен процент на заболени. Денеска имаше над 4000.
16 или 17 има починати. И кана се зголема, ама не толкова мерка. Вие кои ќе земете дека ние уопште нема вакцини, значи само 8 ни донира, ја да бев немаше ни да ги примам, ќе се работи за Pfizerова вакцина, тоа е експериментална вакцина. Предно 10-15 дена имаше кога доктор Несторойчинсен, неверојатен педаток, дека во САД, значи во првата фаза на вакцирањето, е веднаш починале 390 луѓе како последица од примање на Pfizerovата вакцина, а 9500, значи одма, не знам, таму може би на милион вакцинирање, 2, 3, 10, не е важно колку, а 9500 добили несакани последици. Знаете, тоа е или некоја загушување на крвта, или парализа и така натаму. Не сум доктор да ги редам сите болести, но знаете, преку васкуларните органи, мислам, кои болести може... Па и кај нас имаше млада момче што примала вакцина или усрива беше не текнува, на 26 години морало да му се стави стен. Затоа јас сум против Pfizerovата вакцина. Значи, единствена безбедна вакцина е руската. Јас сум свесен дека владата не сме, поради силното влијание на САД, на Балканот. Не владата наша. Еве една Европска унија се уште нема одобрено руската вакцина и кинеската. А Орбан самиот ја внесе руската вакцина, тоа го направи сега и Словачка. Напад го да го направи Чешка. И затоа чешката политичка, значи што ви постирав денеска, убаво кажа. Што е подобро? Да умреме заедно со САД или да живееме со руската вакцина? Затоа не запнувајте на донесување на небезбедни вакцини. Иначе, бактеријата не се шири со контакт, толку, значи мал процент, Значи, ако се ширеше со контакт, не може сите континенти да бидат делави. Тоа се прави со запрашување. Драги пријатели, ви посакувам убав вечер и памет у глава и не запнувајте толку за вакцини, додека не дојде безбедна вакцина. Добар сон и до следно слушање и гледање.